2:35 часот по полнок, ноќен клуб Пулс Кочани. На бинат, дуото ДНК ја извидува последната песна за вечерта. Кажи ми како без тебе да бидам. Публиката пее во еден глас, но никој не знае дека ова ќе биде последната песна што многумина ќе ја слушнат, а и последна заеднички изведена песна на македонскиот бенд. Во истиот момент кога рефренот одзвонува во салата, искри од пиротехниката горат во воздухот. Во секунда се менува. Огнот брзо се шири, настанува паника, луѓето бараат излез. За неколку минути пламенот го проголтува клубот, оставајќи зад себе трагедија која ќе памети целата држава. 59 млади животи згаснуваат таа ноќ, меѓу нив и 4 припадници на бендот. Откако го забележуваат огнот на покривот, членовите на бендот преку микрофонот ги предупредуваат гостите да ја напуштат дискотеката. Над 500 луѓе брзаат кон излезот, но паниката и хаосот создаваат метеж. По 10 на минути пристигнуваат пожарникарите и започнуваат обиди за спасување на присутните. Но хаосот и паниката во клубот предизвикуваат стампедо. Единствениот мал излез се не може да го издржи притисокот на повеќе од 500 луѓе кои се обидуваат да се спасат. Меѓу нив е и Марија од Кочани. Во метежот успева да излезе со мали повреди и скореници, но незината мисла е само на едно место, незината сестра. Без двумење се враќа назад во клубот, надевајќи се дека ќе ја најде. Цела ноќ минува во неизвестност, обидувајќи се да добие информација за неа, но никој не знае каде е. Вечерта кога искочиле да се забавуваат, не можела ни да замисли дека тоа ќе биде последниот пат кога ќе ја види. Денес докторите во Кочанската болница ја соопштуваат најтешката вест. Незината сестра не преживеала. Бевме прво Штип у таа болница, чекавме таму многу сати, многу време од сабајле, ама ништо немаше. Немаше никој список и на крај тука дојдевме, кажаа можно е да е тука. И кога дојдевме, улезевме внатре и кажаа дека покажаа ни слика од неа, слика изгорена тука. И кажавме дека е она. Роднините на оние кои успеа да се извлечат од клубот и со олеснување добија веста дека нивните блиски преживеале, денеска се уште во неизвестност, бидејќи поголемиот дел од нив ги однесоа на лекување во странство. Мојата сестра е повредена. Голем шок, не можеше да комуницира, имаше изгореници по лицето, по рамењата. Ја транспортира со возило од Беровска брза помош до Сковскиот клинички центар. Стапивме во контакт со шоферот на брзата помош и така знаевме дека овдека сме. Снимките направени попладнево одвнатре ја покажуваат траурната слика од изгорениот ноќен клуб. Пеплосан до темел, во рушевини и изгорени предмети, кои синоќ ја биле маси, столови, бина, а денеска само пепел кој сведочи за најголемата трагедија во Македонија. Однадвор просторот кој беше ноќен клуб е останат без покривот. Причината за смртта на 59 луѓе. Пеплосан и со траги од вечерта која требало да биде највесела за многумина, вака денеска 8 на Пулс, ноќниот клуб каде прекина и пулсот за многу млади животи.